This India Bravo, are you still in turbulence? No more. We are just over the cloud. Flight level 163. It's broken. We have a visual contact with Earth. We're trying to avoid one very big cloud. Ова е последната снимка во која 49-годишниот пилот Георги Бошнаков јавува дека Цесната лета со турбуленции. 16 часот и 14 минути. Малиот авион се губи од радарот и од аудиоврската со контролорите на лет, кај Солунска глава. Загинаа сите четворица патници. Бугарскиот бизнисмен, неговата сопруга Калина и двете керки, Гергана и Билјан, на возраст од 14 и 18 години. Цесната била нивна приватна собственост, а пилотот не бил професионалец. Службите на Министерството за внатрешни работи, Институтот за судска медицина, Јавното обвинителство и Комитетот за истрага на воздухопловни несреќи и сериозни инциденти вршат увид под раководство на Јавено обвинител. Први на терен рано утрово пристигнале специјалците со полициски хеликоптери. Ги извлекле телата, кои сега се на обдукција. Остатоците на малата Цесна и вечерва остануваат на падините на Јакупица поради лошите временски услови, пропратени со снег. Извлекувањето било невозможно. Авионот полетал од Охрид и требало да стаса во Софија. Во меѓувреме пилотот најавил дека ќе слета на Скопскиот аеродром, но наместо во Петровец ја продолжил рутата и за кратко исчезнал. Очигледно според наледот кој е прикажан и според неговата лиценца, како што велат аматерска, он не смел да се впушти во ваква авантура да лета со таков авион на таа дистанца во такви метеослови. Ако имало заледување, а сигурно имало заледување, употребата на уредот за заледување тражи и некој искуство и знаење, кое се учи пак во обуката за инструментално летење. Бугарските медиуми јавуваат дека не му било дозволено да слета во Скопје поради безбедносните мерки за посетата на Ципрас. Но ова го демантираат од Комитетот за истраги на воздухопловни несреки. Извештајот за кој имаат цела година да го подготват, треба да ги утврди причините и пропустите кои довале до несреќата. Ќе биде предаден на Скопското обвинителство кое ангажираше двајца обвинители за овој случај.